Министерката за култура Елизабета Канчевска Милевска и амбасадорот на Соединетите Американски Држави Пол Волерс го одбележаа официјалното завршување на конзерваторските и реставраторски изведби на фасадата на Шарена џамија во Тетово. Овој проект беше реализиран преку грант од Американскиот амбасадорски фонд за културна заштита во износ од 94.700 долари. 15 months later, it's a great pleasure to be back here again, to meet many of you again. 15 месеци подоцна, големо е задоволството да бидам повторно овде и да ги видам резултатите од овој важен проект. Американската амбасада во Скопје има доделено повеќе реставраторски грантови во земјава од било која друга амбасада во Европа. Од 2001 година до денеска, преку Амбасадорскиот фонд, поддржавме 11 проекти во Македонија, со вкупен износ од над 1 милион долари. Грантот за Шарената џамија е еден од најголемите за изминатата година во цела Европа. They've also restored all the paintings to their original splendor. Шарената џамија е културно наследство од исклучително значење. Токму затоа Министерството за култура води особена грижа за овој споменик на културата, кој во изминатиот период во повеќе наврати беше конзерваторски третиран од страна на нашите надлежни институции. Со поддршка на Министерството за култура беше реализиран проект за конзерваторско-реставраторски работи на зидното сликарство во внатрешноста на џамијата. Исто така се направи дренажа на објектот и заштита од атмосферски води, а се изработи проект за конзервирање на челната фасада. Беа направени и други интервенции, како во влезниот дел, оградниот зид и други делови околу Шарената џамија. Министерството за култура во својата годишна програма за 2012 година издвои средства за конзервација и реставрација на фасадното сликарство, 500.000 денари, кој заедно со грантот од Амбасадорскиот фонд за културна заштита на Соединетите Американски Држави во износ од 94.700 долари, овозможи овој објект, кој повеќе од пет века е символ на градот Тетово, да го врати својот сијај, својата автентична убавина. Ова е досега најобемен конзерваторско-реставраторски зафат врз познатиот споменик на културата во Тетово. Употребени се најсовремени техники и материјали, без примена на деструктивни методи. Шестмесечните заложби на Шарената џамија и дадоа нова светлина за целосно и точно толкување на стилот и начинот на сликање на ѕидната декорација. Шарената џамија во Тетово претставува моќно значаен културен монумент, не само во нашиот град, туку и пошироко во регионот. Ова вредност од духовното наследство останува символ за културниот идентитет на Тетово, вредност кој рефлектира историско и културно богатство за градот. Се надеваме дека и во наредниот период тие највероватно се спремни со оглед дека се насочени пријателски кон нас, а посебно благодарење во име на Исламската верска заедница на Република Македонија пренесувам кон Соединените Америчките Држави преку дипломатскиот претставник, амбасадорот Пол Волерс, на донацијата што тие ни изнудија за да се интервенира на овој редок историски културни паметник, споменик, како што е Шарена џамија во Тетово. Шарената џамија датира од 15-тиот век и од тогаш претставува најголем символ на Тетово. Со реставраторските работи на нејзината надворешност, повторно е вратен нејзиниот некогашен изглед и убавина.